Пред пожарот во Кочанската дискотека Пулс од употреба на прскалки на концерт на групата ДНК во дискотека во Гевгелија се запалиле платно и звучници. Ова го сведочеше Горан Игновски, кој има продавница за опрема за озвучување и осветлување, а за инцидентот слушнал од негов колега. На нивен настан во Гевгелија имаат запалено и платно и звучници со истите прскалки и истото шоу. Колега мој од Гевгелија што работи со озвучување ми го кажа тоа. Не знае кога бил тој настан во Гевгелија. Пред 3 години му се јавил Владимир Блажев Панчо за од него да набават така наречен куфер на кој се ставаат прскалките кој чинал 9000 денари. Потоа му побарал и 8 прскалки, кои сведокот ги набавил за своји потреби од Бугарија нелегално и за нив не им издал фискална сметка. Прскалките ги подигнал Мартин Атанасовски Буцо. Сведокот изјави дека не се користеле неговите прскалки во Пулс, бидејќи тие имале висина од максимум од 2 метри, за разлика од тие на трагичната вечер. Ги видов видеата од вечерта. Тој домет на прскалките е повеќе од 3 метри што беше користен. Да користеле од 2 метри или од 1,5 метар немало да има проблем. Само на Бит пазар има прскалки од таков домет. Сведокот објасни и дека топлите прскалки за внатрешна употреба биле направени со барутно полнење со магнезиум, за да може да испуштаат искри и да светат. Можеле да се активираат од 50 до 100 метри оддалеченост. На судењето сведочеа уште 3 лица кои беа поврзани со работењето на Рубикон, агенцијата која вечерта ја обезбедувала Пулс. Јане Јанчевски бил собственик на агенцијата, Александар Нацев, кој важи за вистински собственик, бил одредено време вработен, а и комуницирал со нив за обавување на обврски поврзани со работата на Рубикон. Како последица на пожарот во Пулс загинаа 63 лица, а над 200 беа повредени.